Dobro večer, počitovani gledači. Koliko pati ste pomislile od utre, vrtam nov list. Od utre počnuvam pozdravo da se hranam. Ke počnam da vežbam, ne je lošo da vozam velosiped ili pak da se zapišam na joga. Od utre ge ostavam cigarite. Od utre ke odvojam vreme za sebe, ke pročitam knjiga, ke odam na teatar. Мал милион ке. И сите тие се добри одлуки, но она што е тешко да она што е тешко навистина е да се остане доследен на сите тие одлуки. Потребна ни е поддршка, потребна ни е мотивација и инспирација. Идејата на нов ден е да ве анимираме да промените нешто кај себе преку информации за здрави животни навики, за интересни гости, култура. Започнуваме со здравје на мени. Во оваа рубрика соработуваме со нутриционистот Весна Пирузева Петровска. Нашето здравје е нашата најголема скапоценост. Ако го немаме него, сите останати нешта стануваат беззначајни. Тоа мора да се чува и негува, а тоа оди рака под рака со здравата и правилна исхрана, која не само што го чува здравјето, туку и го подмладува телото и духот на човекот. Зошто е тоа така и како правилната исхрана придонесува кон сите овие нешта, ќе ни објасни нутриционистот Весна Пирузева Петровска. Весна, што значи пред се правилната исхрана? Кога живееме во услови на обкружување на многу загадувачи, ние мораме да погледнеме кон нашето здравје, а основа на нашето здравје е нормално правилната исхрана. Во добра храна, која е основа на правилната исхрана, спаѓаат неколку елементи. Тоа се здравите вистинските намирници, тоа е зеленчукот, овоштието, јаткастите плодови и мешунките, затоа што преку нив организмот ќе се снабди со потребната количина на витамини, минерали, билни влакна, есенцијални масни киселини и протеини. Исто така, тоа е многу добар извор и на вода. Водата е, знаеме, основно нешто што ни треба за доброто здравје. Потоа, тука постојат во добрата храна спаѓаат и другите начинот на приготвувањето на храната. Можеме само да ги наброеме така, а потоа веќе подетално ќе почнеме да ги анализираме и да им кажуваме на луѓето како треба да се однесуваат и како да ја приготвува таа добра храна. Значи, термички не треба да се обработува, треба да се употребува здравите масноти, тука најповеќе го истакнува маслиновото масло. Потоа, рековме, водата треба да се застапена, треба млечните производи да се застапени во граница на оние што го поддржуваат доброто здравје. Тука најповеќе мислам на јогуртот. Вака само поединечно ќе кажуваме, а потоа кажав дека подетално ќе се запознаеме. Потоа тука е рибата и јајцата како добар извор на протеини. И во сета таа комбинација никако не можеме да изоставиме физичката активност, бидејќи било каква добра храна да јадете и било како вие да ја комбинирате, правилно да ја комбинирате, без добра физичка активност нема да постигнете резултат, бидејќи сите оние сите работи што остануваат во организмот како кои се наталожуваат од преработката на храната која внесуваме, тие мора на некој начин да излегуваат. Еден од тие начините е физичката активност. Значи, физичка активност во таа добра храна мора да постои. Споменавте неколку здрави намирници, меѓутоа што треба всушност еден здрав оброк во текот на денот да содржи во себе со цел ние да го добиеме полниот ефект од правилната исхрана и да бидеме и нутритивно исполнети? Така, значи тоа се зборувавме генерално за да ги анимираме луѓето да почнат со правилната исхрана, сега веќе ќе почнеме да им кажуваме како треба да изгледа во еден ден правилната исхрана. Во еден ден треба да се имаат три оброци, еден алкален, еден скробен, еден протеински. Тука треба да се застапени неутралните намирници и секако тие треба да се добро искомбинирани,
А која ќе се добро искомбинирани, нема да ве направа да се прејадувате. Значи, прејадувањето е петтиот елемент, што на вистина прави проблеми кај здравото, кај здравјето на луѓето. Споменавте неколку здрави намирници, меѓутоа, што треба во текот на денот да содржи еден оброк со цел да го почувствуваме вистинскиот ефект на правилната исхрана и на крајот на денот да бидеме всушност и нутритивно исполнети? Да, значи, сите тие здрави намирници треба да се добро искомбинираат, значи треба да постојат три оброци, еден алкален, еден скробен и еден протеински. Неутралните намирници се тука и, како рековме, добрата комбинација која нема да ни дава да се пријадуваме како петиот елемент, кој е доста важен фактор во одржувањето на нашето добро здравје. Алкалните се оние кои ни ги создаваат базите во организмот, фактички тоа е она добрата страна. Во нив спаѓаат јаткастите плодови, овошјето и зеленчукот како прво, интегралниот ориз, и тие се оние кои ние мораме да ги застапиме. Добри се затоа што се погодни и за доручек, а и за другите оброци. Во скробниот оброк треба да не се застапени оревите. Не кажав дека во алкалните се кајаткастите плодови е добро бадемите, лешниците, семките од тиква и семките од сончоглед. Кај скробните тука се оревите, мешунките, интегралниот ориз и сите интегрални тестенини. Лебот од интегрално зрно, значи све што е интегрално. Во протеинските спаѓаат оние што се од концентрирани протеини од 20% па до 20%, тие одат како самостоен оброк, а тука се месото, јајцата, рибата. И неутралните намирници, тоа се оние кои се балансери меѓу намирниците кои создаваат алкалната, базната основа и киселата основа, тоа се протеините ние создаваат. Белковините. Тука се салатите, зеленчукот, јогуртот и јогуртот со биокултура и интегралниот ориз. Значи, тие се оние неутрални кои секогаш треба да ги имаме во чинијата. Мислам дека е ова доволно за да можат луѓето, барем информативно, да знаат во 24-часовното битисување кои се тие намирници кои мора да ги застапат. Со нормално потека ќе ги кажуваме какви се тие комбинации правилни и неправилни, и но тие мора да се застапат во еден 24-часовно живење. Денес ви представуваме едно дело од сликарката Наташа Милованчев, македонска сликарка која го негува модернизмот во своето сликарство, доведувајќи ги мотивите до состојба на абстракт. Во незиното творештво доминираат мотиви од архитектурата во еден манир на геометриска прочистеност, како и урбани пораки од секојдневното живење. Континуирано сработува 15-тина години со галеријата Букефал и повеќе незини слики можат да се видат во галеријата, како и на веб страната на галеријата Букефал, која што, инаку како што знаете, се наоѓа во Охридската чаршија. Здравите животни навики покрај здрава исхрана подразбираат и физичка активност. Секој нов ден одвојте време за умерена физичка активност и вашето тело ќе ви биде благодарно за тоа што тоа е конституирано од природата за движење, а не за седење пред компјутер, телевизор, во автомобил. И затоа, придвижете се со нашиот мотиватор. Почитувани гледачи, во ова премиерно издание на емисијата Нов ден ќе проговориме околу физичката активност на луѓето во текот на зимскиот период. Зимата обично важи за период од годината во кој што физичката активност на луѓето е драстично намалена, барем во споредба со остатокот од годината. За жал, нашиот град не нуди онакви можности какви што ние би сакале, за да може да вежбаме во затворени сали, да пливаме во затворени базени, па оттука на некој начин мора и да бараме алтернативи за сето тоа. Физичката активност е навистина потребна во овој период, бидејќи луѓето се најчесто, значи најголемиот дел од своето време го поминуваат или на работните места, или пак во своите домови, па оттука
може да покажеме како да се вежба и да се биде активен во текот на зимата во домашни услови. Во тоа ќе ни помогне нашиот стручен соработник, кинезитерапевтот Јован Калановски. Јован, што може нашите граѓани да превземат и да работат во текот на зимата и да бидат доволно физички активни, нели како што би можеле да бидат и во остатокот од годината? Така, најпрво добар ден на сите. Да кажам дека зимско време, како што веќе кажа, многу имаме слаб репертуар на избор и слаб, немаме доволно можности и понуди за рекреација во зимата. Значи, ја нема на температура за да пливаме. Сите знаеме дека пливањето е една од најдобрите активности и општо за целото тело, за мускулатурата, за релаксација и слично. Веќе го имаме и првиот снег, потешко се оди на трчање, на печачање, на джогирање и слично, што исто многу важен детаљ од нашата физичка активност. Така да, во овој период ние најдобро би било да се посветиме кон некои затворени активности. Е сега, знаеме сите дека сме премногу ангажирани работно, сите се посветени многу на работа и слично. Многу малку од нас имаат време да си посветат уште еден или два сати од текот на денот да се запишат нека активности по йога, пилатес, аеробик, бодибилдинг, фитнес или слично, па таму да си добива таа физичка активност која е неопходна на телото. Затоа, за овие луѓе што за тие личности што имаат помалку време, јас би им препорачал, значи вежби во дома, значи домашни вежби. Познато е дека таа утринска гимнастика или како сакате наречете тие вежби 15 минутни дома можат драстично да подобрат здравјето на човекот. Значи ако еден човек е физички активен и спремен, значи многу е помала шансата да добиеме некои проблеми на мускулно-скелетниот систем. Живееме во едно подрачје каде што јас од искуство, од мојата работа можам да кажам дека скоро секој втор човек има проблеми со кичмата, проблеми со мускулатурата. Сите работиме 90% на компјутери, сите се жалат од спондилози, вратни шилци или слично. Значи сите тие проблеми ќе се намалат кога евентуално би применувале барем 10-15 минути домашни вежби, утринска гимнастика, нека и вечерна гимнастика како сакате наречете, но да се вежби во домашни услови. Така, кој е онај оптимален интензитет? Да речеме, јас сум човек кој што поминува 8 часа на работа, како што каже и самиот, нели, работа на компјутер, во седечка положба, се враќам во домашни услови, меѓутоа не сум ете претерано активен дали во зимата, дали во текот и на целата година. Кој е онај оптимален интензитет на вежбање? Дали во време, дали во број на вежби, кој што би бил, нели, најповолен за некој кој што е почетник и кој што претходно е не практикувал вакви вежби. Така, значи, нема да кажам нека оптималност, тоа секој човек треба сам според себе да си е оптимизира, значи таа дозираност на вежбите, секој колку што може, некој има некој е повозрасен, некој е помлад, некој има повеќе килажа, некој е послаб и слично, но доволно било некои 10-15 минути вежби од прилика. Тоа биле вежби за стомачниот предел, значи за стомак, вежби за нозе, вежби за грб и кичма, затоа што буквално рабетниот столб, односно мускулите околу него, кичмата, стомакот и нозите, не држат цел ден исправени. И најважно што треба посветиме е да ги вежбаме тој дел на тој дел од телото да го вежбаме, затоа што ако не е спремен тој дел, ние нема да осеќаме тешкоти од нашата работа. Значи, како што кажав, 15 минути вежби на ден, отприлика 10 на 15 вежби со по едно-две повторувања, никаков проблем нема би било за никој. Сигурен сум во тоа дека секој што ќе почне да вежба, ќе го засака тој начин на живот и ќе си продолжи и понатака. Така, добро. Кои вежби, за кој дел од проблемите кои што се јавуваат поради физичка неактивност се ете најприфатливи и најадекватни? Па вака се, добро било и да покажеме некои од вежбиве. Се надам и ке ги покажем и ке ги видат сите тие вежби. Најчесто се вежбите за горниот дел на грбот. Значи, горниот дел на грбот, затоа што 80% од луѓето и повеќе работат на компјутери, седат пред компјутери, дали на работа или во домашна атмосфера.
и седиме во една неправилна положба и често имаме проблеми и болки во главата, а тоа е се заради горниот дел на грбот. Исто така, значи долен дел на грбот или кичмата, за да ги одбегнеме тие проблеми со ишијаси, сите ги познаваме тие болки колку се страшни и слично. Треба да го вежбаме долниот дел на кичмата. Е сега, заедно, тука треба да внимаваме на стомакот и вежби за нозете. Значи, тие најважни мускули на кои што треба посветиме внимание. Значи, горниот дел на грбот, долниот стомакот и нозете. Значи, тука јас вклучив голем број на мускули, но секако вежбите се драстично помалку. Со оглед на различните состојби кои што може да се појават поради физичка неактивност, дали може би има некои вежби кои што се наменети исклучиво за третирање на таа состојба? Значи, да. За секојен проблем на мускулно-скелетниот систем има конкретни вежби. Значи, докторите кажуваат, вежбањето е најдобра рехабилитација, најдобро решение за лечење на некој проблем. И конкретно за секој еден проблем, дали било тоа вратни шилци, дали би било ишијас, дали би било сколиози, кифози кај децата или кај повозрастните некои слични проблеми, постојат конкретни вежби и истегнувања за истите. Значи, често се среќаваме со проблеми каде што вежбање без истегнување е неопходно. Значи, мораме да примениме доволен број на вежби и доволен број на истегнување за истиот дел од телото, така да резултатите ќе бидат многу по-добри. Така. Знам дека станува збор за вежби кои што се со мал интензитет, бидејќи се работи за вежби во домашни услови. Меѓутоа, дали човек може да претера со овие домашни вежби? И што би значело тоа? Може би некој дополнителен проблем да се јави? Така, значи, ако веќе постои проблемот на телото, ако веќе имаме некој проблем, може да се претера, затоа треба постепено да се дозираат тие вежби. Значи, наравно дека може да се претера. Значи, веќе имаме некој проблем, дали би било тоа спондилоза или ишијас, веќе конкретно вежбите најчесто за тие два проблеми, за вратниот дел или за кичмата. Може да се претера, но самото тело, затоа што веќе има проблем, нема да му дава на човекот можност да претерсти тие вежби, него тој ќе се измори. Со тек на време ќе си ја подобрува кондицијата, ќе си подобрува можноста за да ги прави тие вежби се повеќе и повеќе, така да тој ќе станува поспособен, повеќе физички активен, а тој проблем ќе се намалува и фактички телото само ќе си го дозира вежбањето. Е сега, кај овие луѓе што немаат проблем, ако евентуално се претера, не може да се доби ништо повеќе отколку една мускулна воспаленост, што таа веќе благопријатна затоа што човекот извежбал и ќе се осеќа многу подобро после поминувањето на таа мускулна болка. Веќе одамна не можеме да си ги замислиме животите без интернет. Истиот тој интернет, пак во нашите животи, во нашето секојдневие, неповратно ги наметна и социјалните мрежи, кои што сакале ние или не, функционираат со или без нас, и не само што функционираат, туку на нив се води еден многу жив виртуелен живот. Името на гостинот во првото издание на Нов ден сигурно нема да биде непознаница за сите оние кои што се наоѓаат на Facebook и на Twitter. Уште повеќе затоа што верувам дека еден голем дел од нив се токму и негови следбеници, односно дел од она група од 20.000 негови следбеници. Прв гостин во нашето студио Богдан Илиевски, Боби, или како што сите ние милуваме да го викаме, Бетмен Велит. Добре дојде. Добре најдов и благодарам на поканата и ние можам слободно се го устари, најслободно си зборувам по нашки. Многу ми е кеф шо ето на ТВМ и во една премиерна ваква емисија сте одбрале баш јас да бидам гостин. Па добре најдов, сега ќе се потрудам да бидам добар гостин. Благодарам што ја прифати поканата, инаку од екипата која што ја подготвуваше и ќе ја подготвува нели понатака Нов ден, едногласно беше одбран Бетмен да биде прв гостин во значи циклусот кој што следува. Ти благодарам што ја прифати поканата. Ако сакаш да ми набиеш трема, добро ти оди. И двајцата веројатно ја имаме она почетничка трема, ако може така да се каже. Дури заборавив и ето да донесам кафе и локум. Како шо е редот кој ќе одиш кај некој дома, ама ето. Следниот пат. Наредниот пат, договорен. Да, сигурно ќе има нешто, значи некоја причина
ќе направиш нешто убаво за да те викнеме повторно. Апсолутно. Мојата прва средба со Бетмен беше февруарот, ми се чини, оваа година. Некаде во предизборието, значи пред во кампањите, значи кога се случува овие локалните избори, се разбира на Facebook, веројатно некој мој пријател имаше лекувано статус на Бетмен, кој што јас нели го прочитав и морам да ти кажам дека бев воодушевена во првиот момент од начинот на кој што беше напишан. Не можам да се сетам точно и конкретно на што се однесуваше, бидејќи нели се многу секојдневно, на кој што се смееме, нели се воодушуваме. И само ќе ти кажам дека слатко се изнасмеав, тоа се сеќавам. И реков браво, апсолутно, значи тоа што го прочитав беше одлично спакувано. Меѓутоа, првото, после тоа воодушување, прашање кој што ми дојде беше кој е Бетмен? Кој се чие крие, дете? Чие ова дете Бетмен? Од каде излезе Бетмен сега? Мојата прва средба со Бетмен... Добро, ето, пред избори е... Тој е стално интересен... Период, да, инспиративен. Меѓутоа, ето, дури да морам да осекам потреба да нагласам дека, нели, политички дисклеймер, не сум го работел тоа во никаква, во ничија кампања, него едноставно го артикулирам мојот став за одредени работи што ги имам, се трудам да е тоа на некој, ето, и духовит начин за таа критика, пошто често се работи за критика, не само за некаква гола забелешка без причина, таа критика кој ќе е сервирана преку хумор или преку иронија или преку сарказам, не знам дали полесно генерално допира до луѓето или допира до онаа таргет моја група, тоа се паметните луѓе и кој што ги разбираат. Се забавувам тука. Па да. Да. Не сакам никога да научам на нешто, него тоа кој што веќе знае да добијат. Сега така. Се трудам поиќе охридски ја зборувам него. Литературно. Оне кој што веќе знае да добијат уште еден инсайт, ето, уште еден светоглед во неговото секојдневие, како што ето тебе те шармирал некој статус и така натака. Драго ми е. Со кеф го правам тоа. Така, а зошто Бетмен велит? Како дојде на ова Бетмен велит? Зошто не е Боби Богдан Илиевски? Види, реално, зашто па да е Богдан Илиевски. Добро е кога имаш, нешто се создават порелаксиран пристап, веројатно. Тоа била желбата кога сум го направил Бетмен велит, конкретно велит да ради охридно глаголското дејство, ради форма на изразување. Ми беше глупо да стои Боби Илиевски и сега редоследот на нештата е Боби Илиевски мисли дека, да, вашата емисија, вашето студио, не знам, е убаво климатизиран. Затоа е велите. Зашто Бетмен, не знам, ми се свигал. Како ти текна? Ми се свигал, како што се ми текви. Да. Без планирање. Не. Така ти дојде, значи. Па да, видим. Бетмен, не, реков да не има некоја анекдота поврзена со Бетмен или како. Да, ето, како лик, например. Па да, како лик ми бил забавен и интересен. Ето, во моментот се погодило така. И остана Бетмен велик. Па остана и стварно не планирав дека јас ќе правам некој профил кој ќе има толку и толку следачи, не знам што, да. Ама ето. Е, тоа ми беше следното прашање всушност, на кое што ставив, ја знаев. Сушност на кое што ќе да, ето, неизбежно дојдовме. Првиот профил ти е сосем првиот профил на Facebook ти е Бетмен велит, од старт си Бетмен велит или си бил некогаш Боби Илиевски? Имав име и презиме. Значи тоа ме интересира, кога ти се регистрирајте првпат на некоја мрежа? На Facebook од веројатно 2008 можда година. Така, со која цел и причина? Па си стави Wi-Fi дома и глупо беше да не го да не го користиш. Не, види, како и секој, ето, и нов медиум, да е така. Како што биле на времето и High Five, и MySpace, па ево, да, сега е Twitter, не знам, Google+, да, Facebook. Значи, одиш таму за да провериш за што се работи ти. Јас стално сакам да сум во тек со нештата. Тоа не значи нужно да се прифаќат се што е ново, меѓутоа сакам да знам за се ново, за, ето, таја брзата адаптација ми е важна.
Значи да, Facebook јам од кај 2008 година, не знам, па некој време ето си бев со име и со презиме Боби Илиевски, меѓутоа после одредено време веројатно веќе осознаваш дека како тој медиум функционира, тоа осознаваш дека тој медиум станува јавен, па си се калибрираш. Така. Според него затоа ми беше ето на почетокот тубо иако јас сум излегол и со име и со презиме и со слика, не сум црноризец храбар, нели, и под псевдоними. Да. Али ето. Кога го смени во Бетмен? Па не знам, во 2010 април, се шалам, не знам. Имаше ли причина за тоа, чисто онака? Да, ми ето и формата ми беше проблем. Не сум толка перфекционист, да, не сум толка перфекционист. Меѓутоа формата ми беше проблем и плюс и самата промена на од име и презиме во ник. Значи, уште, не знам, ето, веројатно две работи. Едната е дека, прво, како критички став, значи, дека никој не може да е 100% искрен, не може да веруваш дека секој е 100% искрен на интернет, и друго, да се релативизират малку целата та фама околу, да, имаме интернет, Facebook и не знам, ко да сме се качили на Марс, не сме се качили на Марс, и ако тоа го знаеме, тогаш ќе го користиме самиот медиум на, не знам, по-корисен начин, и лично, и обштествено. Боби, дали предпоставуваше дека, предпоставувам дека не, меѓутоа морам да те прашам, дека ќе имаш воопшто толку следбеници, дали дека ќе се створи, ете, таква, да речам, една маса која што ќе те бендисува, ќе те лайкува, ќе те прати, ќе сака да го чита она што го пишуваш едноставно, значи дали така некогаш? Искрено, мислам, сигурно немаше некоја предиспозиција за тоа, меѓутоа ете како. Искрено не. Значи, она што го правам денес, го правам, мислам, истото е од првиот ден и го правам со од една причина. Си го кажувам моето. Зошто? Бидејќи можам, бидејќи сакам, бидејќи имам право крај крајева. Да. И таа слобода на изразување личен став ми е многу драга и ме води од since day one. Значи, не планирав публика, не планирам, не знам, град свој да си направам. Макар што можеш, вкупно се околу 20 илјади, па, нели? Да. Колку струга од тоа? Ете, еден град имаш. Може да наполниш по-големи площади, века, да. Да, па имав некои идеи да го гасифицирам Facebook. Значи, не ми беше желбата. Мислам, тогаш кога сум отворил Facebook, не сум ни знаел како изгледа, да, некој лик каков што сум јас денес. Да не звучи тоа претенциозно, него и на тие бројки не сакам да реагирам, не знам како. Како за да се случија бројките? Како, мислам, како ги доживуваш? Ете, да речеме, окей, нас не бараат пријатели, така. Секој може да те побара за пријател, дори некој се чудиш, од каде сега, така. Значи, зошто и од каде, ама нема везе. Како ти ги доживуваше така барањата на пријателство или ете баш овие фоловери? Па на почетокот, првите пати. Дали ти беше драго или? Нормално дека ти е драго. Ако не сакаш да имаш пријатели, не знам, нема да си на Facebook, да, или ќе го затвориш Facebookот. Да. Кој ќе каже поинаку, мамите. Нормално е дека ти е драго, само ето првите неколку пати кога имало бранови буквално на такви барања за пријателства, многу чудно и возбудливо, после малце по-нормално. Станало тоа и веќе, па не ни сакам многу да се занимавам со бројки. Не си фокусиран само на едно поле, значи од она што јас можев да го откриам на твојот Facebook профил, затоа што, како што реков на Twitter, нешто многу не ме бива. Значи, не си се фокусиран само на едно поле, например, ете, само на политиката и не ги чепкаш само истите одредени личности. Туку пишуваш коментари за се и се што значи, што мене, ете, ме говори дека си постојано буден и љубопитен, значи, по природа и по општество. Сепак, имаш ли омилена провокација како тема, како област која што постојано може да ти биде инспиративна, еве како ми е инспиративен животот. Да. Постојано буден, па да, барем едно 7-18 часа, да. Како беше 24/7 по потреба и повеќе. Да.
Немам конкретна тема и уже специјалност, можда па и најмалку пишам било што за мојата професија. Сум архитект по професија, например. Да. Ама ето, тој дел ми е поделен поинаку. Архитектурата си е само моја и нема... Не чепкаш таму, да? Не. Значи, никако си... ништо? Па не. Ниту за градбите на Скопје за Не, добро, види, тоа е... тоа е друго. Критика... Не како стручно, е критика, како стручно кон... лице, мислам. Ма, знаеш, некој път ќе се... архитектите, значи, мој да се разочарат од таа некоја нова реалност во... Што се случува, да. И буквално тажно ми е да пишам за тоа. Зато што по-лично го доживувам тоа, него ето веројатно ти како што ти телевизијата тоа доживаш по интимно од колку јас. Али интересно ми е тоа калейдоскопот, виножитото, палетата да ги има сите бои. Так. И така не сакам да се лимитирам воопшто. Ето, на пример, ето можда денес ќе напишам некој статус за ТВМ и за... Ке очекуваме. Иако не ми е фах. Сигурно ти е забавно, меѓу другото. Да, абсолютно. Таму кај што си, таму кај што се наоѓаш во тие заедници, нели? Ако не забавно е, затоа. Ако не ми е забавно, денот кога нема да ми е веќе забавно, нема да сум... Значи, нас не е забавно што те читаме, што ве читаме, така? Нас не е секако забавно, затоа што денот ни почнува. И навистина, значи, една од причините поради која што ве јас лично останувам, некогаш ми е тоа и онака ќе се исклучам, да. А меѓутоа една од причините поради кои што останувам се токму луѓето како тебе и значи сите оние духовити личности кои што еден тмурен ден наутро ќе ти го направат наместено онака вау, сончев. А зборот ми беше дека да ви е забавно и да си побараме некои не знам, од државава одреден процент, бидејќи од Сабајле ја мрдаме работа, знаеш. Ако се успеам јас, ако се успеам јас, нема се станува од кревет. Да знаеш. Добро, фала. На истина. Не, верувам дека истото ова што го кажав јас, значи го мислат и многу други луѓе кои што веројатно не можат да се искажат на истиот начин како вас, затоа што и тоа е така, една дарба, еден талент. Кратко, јасно и многу убаво да го спакуваш тоа што го мислиш. Така, ние сме поддржувачи, ќе кликнеме лайк и речеме, ете, јас баш тоа истото го мислам. Така мегу е, тоа, ајде, кажи го, нели? Да, една таква конекција, тоа е, да. Значи, осекаш дека, не знам, ова го кажувам се од слушано, да. Дека некој го, точно, баш како што кажа, тоа што ти го... го има твојот став, го репрезентира твоето мислење и со лайкот си завршил работа. Абсолютно. И си задоволен и хепи. Да. И тоа е сосема... Абсолютно, или со она споделувањето, со шерувањето, значи, така затоа викам, така месеци сите вични, меѓутоа тука гледаш дека стварно луѓето така мислат, и ако не знае секој тоа да го напише, да го скоцка така, да го спакува така. Да, да, ако не знае да го напише, битна. Не знае, значи, дека не го ни мисли. Дека не го ни мисли, и... така. И, окей, драго ми е дека, ето, јас сум еден од тие, кој што на поголем број на луѓе, да, баш така. Им го овозможувам тоа растеретвење. Да, и останување едноставно на тие мрежи, затоа што има наистина премногу глупости во во тоа секој ден се што поминува, меѓутоа, да. Еден меѓу другар мој рече, нема кафана во која што не сум ја оправил државата. Да. Затоа од Сабајле државата чека на нашите Facebook статуси, па ето. Ке стигнеме. Гледаме да одговориме на ке стигнеме и до тоа колку оправате и такви работи. Сакав нешто да кажам, добро ми избега мислата. Ке се вратам веројатно на тоа. Во секој случај сте позитивни, колку и да е критички настроен коментарот или она што го пишувате, што ние го читаме и го лајкаме. Сепак, значи многу често и најчесто е позитивно, нели, сета таа хумор, сатира, дури сарказам е симпатичен и знае да ни спровоцира насмевка. Дел си од така наречената Твитер заедница, значи која што е еден вид портпарол на народот, кој пак преку таа ваша виртуелна сатира, ете, тој хумор, така да го наречам, црн или веќе каков, која се шири како вирус на социјалните мрежи, придонесуваат во отпорот против најразлична пропаганда од најразлични страни, нели?
секојдневно нашите музици се перат со вакви или со такви реклами, сето тоа. Прашањето ми овде, значи, колку од твое лично искуство, таквите некои твитови или фейсбук статуси за кои што сега пред малку правевме муабет, можат, освен тоа што, освен да приберат лајкови, можат конкретно во вистинскиот живот да променат нешто. Колку е ефектот од целата таа ваша работа на социјалните мрежи надвор од мрежите во живо? Не знам како работа. Дали се почувствувал? Како работа, бидејќи ја срочи нова димензија, нова тежина му се дават на тоа. Види, не мислам дека, не ми е императивот дека, не знам, ќе оправаме сега работи. Просто го кажувам тоа што го мислам. И ако ти се пронајдиш во нешто такво, онда тоа, ето, реално нешто менува. Така. Бидејќи ти може да е секој, така. Буквално од водител на телевизија, до архитект, до полицаец, до вработен во болница, до, не знам, министер, да, или председател, или... Не гледам како на тоа, како на нешто страшно. Медиумот и промената на тугите светогледи, тугите ставови и мислење. Медиум како медиум. Јас ево, пример, не знам, не сум имал став за хомосексуалците, дури не сум прочитал нешто, значи, преку некој медиум и допрел до мене, па сум почнал да размислувам за тие нивни права, борби, паради и така натака, и ето сум формирал некој став. Ако ти може да ќе изградиш став за Айвар и Малиджано, затоа што јас ќе искритикувам или ќе пофалам некоја тегла Айвар, па ти ќе почнеш да размислуваш за нези. Така да, колку допира, апсолутно мислам дека допира секој една информација до некој што кој ќе ја читат. Посебно па ако си таму со намера да најдиш нешто интересно и да прочиташ, бидејќи да, има и некои луѓе кои ги интересираат пример само вицеви или кои ги интересираат само, да, не знам, не следат можда никој од Македонија, си следат актери холивудски или порноглумици. Да. Да, и ти имаат Твитер. Се што има, да, има. Да. Прво нив ги заследив. Па... Така пошло. Не е тоа шема која што мора да се ојат, али мене ми се посреки. Така. Веројатно тебе ти го прават денот. Во секој случај. Напето, преку интернет, да. Па добро, колку толку... Сите се трудиме, се трудиме. Колку толку секој си наоѓа нешто своен или причина повеќе да ти се разубави денот сега. Абсолютно. Имаше некоје сличе со мали бетменчиња, постирано скоро. Аха, да. Дека храбри, како беше тоа, дека сите се храбри, ама не. Дека храбрите луѓе се уствари само храбри 5 минути по-долго од другите, да. Е, па... Така некако. Да, убава. Убава мисла. Наистина, убава мисла. Фактички, ете, тука сме некаде на тој муабет. Добро, кога сме кај храброста? Размислуваш ли два пати, три пати, или онака во моментот ќе го напишеш и веднаш го испрекеш тоа што ќе го напишеш? Дали се себе цензурирам? Апсолутно. Апсолутно се себе цензурирам во поглед на формата. Не во поглед на суштината, но до како то би изгледало, бидејќи сакам да изгледат убаво, ама тоа се случува, не знам, во 6% од случаите, инаку не. Так. Одговорот на твоето прашање е не. Пак да не звучи то претенциозно дека јас сум Сенека или Конфучија смисли твит статус кој што ќе го промени светот и го пуштат одма во оптек и тоа е тоа. Многу инстинктивно некој пат се реагира. Не знам, возиш школа, слушаш вест за Новак Джокович, да, си правиш муабет сам со себе на тема Новак Джокович и пишеш нешто за Новак Джокович. Так, супер, тоа е... Тоа е најнеомилениот тенисер, пример, и да, ето, една од така поомилените тоа, да, теми за... За твитање, за... Одличен спортист, да се разбереме, меѓутоа нешто тој го представуваат и фамата која што се креват околу него. Да, околу него има или подлабоки социолошки причини на овој простор. И пример затоа ми е интересно да размислувам за на таа тематика, на таа проблематика, па го земаш ноле и го вртиш малце, презентираш нешто, да. Да.
И тука, ето, тука размислуваш за, за формата, за структурата на реченицата, за... Така, така. Неш, малце по-морфолошки. Али да. Не и за... Ти кажав како оди мислата? Спонтано? Мислата е спонтана, значи она да, јасна само формата, да. Што е да. Ворет, нели, да. Да. Затоа што едно е да се разговара вака во живо, друго е да се чита. И побаво е да на македонски, чита. Него може да на јазикот на делфините сакам да се обратам, ама тоа чудно би звучало на, на Фейсбук. Вака добро е, сега за сега се разбираме. Значи, а, дали... Можам да почнам да цивкам, ако сакаш, ама... Тоа е музика за уши, ама да, можеме да, за на крај на емисијата да, да. Да ја оставиме. Јас од јавата ќе ја кажам на делфински. Секако имаме музичка номера на крај, па онака фино ќе. Супер. Ќе пробаш. Да, не треба да свирам или да пеам. Не, не, не. Ќе дојм, да, после ќе прашам. Наредниот пат во втората, во третата емисија ќе ќе дојдам. Јас сега да си закажам. Да. Имаме многу муабет, така да, а ти имаш исто така како што гледам интерес во многу различни области. Ако може само да преспијам, да. Савајде одма продолжуваме. Можеме одма директно, па ќе зборуваме и за спортот, и за Джокович, и за тенисот, и за музиката, и пошто видов дека пееш, свириш ли веќе што ни не, ке ни кажеш малку подоцна, може да те прашам вака, си избришал ли коментар, пост, значи, своеволно, под притисок, со муавет на телефон, ало, дај, молим, не, те избриши. Не, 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 остар, мислам да... Не, не сум избришал пост, сум избришал коментар, не свој, тук, и то, ако бил навредлив, кон друга личност, и та друга личност изреагирала. Не кон тебе. Па не кон мене, мислам, сега, you can have it all. Значи, нормално е, ако си јавен, да има некому кому што тоа му се допаѓа или не му се допаѓа. Така. Па на тој што не му се допаѓа, имат право, слобода, апсолутно, да изреагира на два начини. Да те уважи или да не те уважи. Ако те уважи, пак се два начини, културен, некултурен, или аргументиран, или неаргументиран. Едноставно тоа е начин на... Како те уважуваат тебе најчесто? Оние кои што ги критикуваш? Па види, моите 12 000. Не се 12, 20 се купно. Реков не. Добро, са, не сакам да сум безобразен, констружен, да. Си ги сакам. Овај... Како те уважуваат оние кои што ги чепкаш? На кој што не им се допаѓа тоа што... Или пак ги боли едноставно вистината? Ма различно е, види, секој различно. Ај нешто вака интересно, кажем. Секој различно. Нешто што... Така ќе ги дефинам. Не мора со име. Нормално е, нормално е, пример, и некој да, да ти испрати коментар. Леле, браво, закон си, најпаметен си. Убаво е да прочиташ дека некој смета дека, дека сте паметен. Али не паѓам во несвес. Да. Појќе ми се допаѓа, искрено, муавети на, на Фейсбук. Малку ми сметат, што последно време, генерално, кај мене Фейсбук изгледат, не знам, лайк, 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 лайк. А има не толку многу дискусија или полемика. А ти сакаш Па добро, се види, ако... Сакам да значи, се созе... Значи да си спровоцираш и да, да имам дебат. Сакам, да. Не, не сакам да иницирам по секоја цел сега, да го породиме бебе во денеска. Али, муабет појќе би... би ме интересира и дискусија за конкретните, за, одреден. За одредените теми. Но ето, многу луѓе така уважуваат зборов да го држиме во оптек и правевме и преска му обед за лайкот. Така што ќе кликнет лайк и толку, доволно било за нив. Си кажали. Доволно било, да, виделе дека нешто да. Си кажало и те пофалиле, нели? Да. Тебе и тоа е тоа. Е, сега вака, си кажа што имаше закажување на провокациите од типот зошто Охриѓанец од Бетмен пишува колумни и така натака. Кој прочита, прочита, кој разбра, разбра, нели? Колку често се воздржуваш да не вратиш на такви написи? Конкретно за ова за кое што те прашувам, а ти знаеш што те прашувам. Некои твои фанови, да ги наречаме те светбеници на Фейсбук, беа разочарани и ти пишува во смисла, е, зошто не мораше да му вратиш? Саше е политико, Тони да. Волновски, зошто мораше да му вратиш? Зошто мораше да, ете, да, да им одговориш? Веројатно ќе беше, што ако... Што ќе се случи, че ако ето, не им одговориш? Која да гляме на тоа на некоја обштествена одговорност да укажиш, ако сметаш дека е некој имбецил. Буквално. Саше, например, ме прозивал 15 пати. Да. Два-три пати сум му одговорил. И сметам дека
треба да се укаже некој пат дека не е игнорирањето единствениот лек, дека има и друг лек, односно тој има еден став, јас имам друг став, ги вкрстуваме и тоа е тоа. Океј, пишуваш колумни на Офнет. Да. Како почна тоа? Ми се јави Трендо и ми кажа, мали, дали сакаш да пишуваш? Реков, чекај да размислам две секунди. Две секунди. Да. Почна влани, мислам, во... точно у ствари знам, бидејќи скоро направив година дена на 13 октомври. Октомври. Да, година дена на Офнет и... и таму е многу пријатно, многу домакински да се осекам. Да. Климатизирано исто тука. Трендо е окей. Трендо е одлично и целата екипа на Офнет, како тоа мандаторно во оваа прилика ги поздравувам. Така. Задоволство е да ги имаш како ето некакви соработници. Јас сум таму не сум вработен во Офнет, нели, сум надворешен соработник, другар на порталот. Так. И ќе изложам ако кажам дека не ми пријало и понудата и тоа што сум таму уште го сметам, ето, уважавање од луѓе кои ги сметам за паметни. Так. Искажување на ето некаква почит и ми даваат простор да пишувам и кајнтви. Супер. Дали може малку за Боби да помоабети ме? Може, може. Може, така. Ајде, изволте. Бетмен е постојано актуелен, ама што прави Боби? Прво Боби сака да се извини за кашлањево, али ето малце. Ама малце е оправдано, нели? Сум, да, пошто се повтори 5-16 пати да ето како некултурен гест кон гледачите, меа кулпа. Извинете. Јас сум архитект, си работам приватно, фино оди. Имаш приватна? Да, приватна фирма. Фирма? На релација Скопје Охрид. Така. Останав таму, ето, уште од факултетски денови, поради што ми изгледаше по-перспективно и по-предизвикателно. Значи, така. Но и реално, ради големината на градот и ради бројноста на клиентите и... Значи, најмногу ради работата или ете магистрираш сега и тоа го напомена? А па да, добро, ќе магистрирам до прва, сум да, мислам, си, на магистерски, значи, да на градежен факултет, да ги обединиме малце да. Архитектите и градежниците. Така, супер. И така, не, останав најмногу од тие причини. Јас и Скопје си го сакам ко град, убо се осекам. А да, со оглед на тоа дека си живеел таму веќе. Па да, и кругот на пријатели кој што го правиш и за време на студии, после е важен и како пријатели и како соработници. Така да, тоа е тоа. Охрид верзус Скопје, значи рече дека има повеќе можности да во Скопје него во Охрид, меѓутоа ете што прави Боби во Скопје, освен што работи, нели, и што прави Боби кога ќе дојде Охрид? Може ли така малку? Па може, не знам, во Охрид одмарам повеќе. Како сега, например? Како сега, например, да. И генерално така си ги имам поделено работите, веројатно така и најголем дел од Englishmans и New York функционираат. Ето, убаво ми е тука баш и да не да се излежавам по цел ден, али да се релаксираме, се опуштам и крај крајва во Охрид па го имам джезин. Така. А без джезин нема живот. Е, па ето една разлика меѓу Скопје и Охрид. Скопје. И Скопје ми е малку разлошено, можда дали ноќниот живот во последниве неколку години. Охрид воопшто го нема ноќниот живот. Да, тоа ќе рече. Дури и налето, камо ли сега во да ноември, немаш што кога да се искараш по улица во петок на вечер. Ама... Со рибари не на кеј. Тоа е тоа. Да, со рибарите во 6 са бајле да им срекнео и еден шпринт добар да направиш утрински. Тоа е малку жалосно од една страна, значи за сите млади луѓе кои што скоро се жалосно, останати малко во градот. Меѓутоа се повеќе тенденцијата е да си одат во Скопје, ете, секој од различни побуди, за жал. Па види, секој си сака да си го живеат животот. Да. Веројатно тоа е елементарната побуда. Така. Дали досега еве во досегашно во твое творење, да го наречам, си бил етикетиран некако? Да, да. Те етикетираат. Апсолутно. Секој што не те разбира, не те сфаќа или не се согласи со тебе, не секој, меѓутоа добар дел од луѓето најлесно им е да те етикетираат. Така. Бидејќи нивниот светоглед е таков биполарен и така најлесно ќе те сатанизираат. Напиша нешто, не знам,
се сликал со претседателот. Да, и тоа, тоа ме поттикне се. Вамаровец, па после во так. Неговиот свет вамаровците се брадосани, некапени, немиени, ага. Прости и слушаат, не знам, најглупава музика на свет. Не, таквиот начин на допира, на размислување. Па не може да дозволам да ме допри так. Толку глуп начин на размислување. И повторно ти самиот сега ми наметна едно прашање. Виждаш, крес. Што убава? Каква услуга си правам цело време? Да знаеш, не можеш никако да прекинем емисијава. Значи, мустаките и... Да, вамаровец. Мовембер. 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 Супер. Да. Мовембер е... Една... Од кога, како? Мовембер е кампања од 2004-та. Постојте, јас Мовембер сум го правил од 2011-та. Значи, трета година ми е. Во две реченици да бидам краток, Мовембер е кампања за машко здравје, она што е црвената панделка кај оние кои да. Водат кампањи за сидата, односно raising awareness и да. Борба против сидата, кај Мовембер тоа се мустаките, кај мажите да и секој може да донира, пример за мене одредена сума на пари на интернет, на официјалниот сайт на Мовембер, тие пари не ги ни гледам, нити сакам да ги видам, да директно так. Во светската организација, па после таа ги дисперзира во институции кои што бараат лек за рак на простата, за рак на тестиси, од оваа година за менталното здравје кај мажите. Така, како го промовираш ова? Мислам, сега ете финално ми објасна, меѓутоа, дали има некоја активност? Како кој... можам, да. Прво почна на интернет, па не знам, се вклучи Петар Гьошев од Метрополис Радио, Петар за појадок и пауза, да. Одличен дечко, се вклучи Тања, која работи во маркетинг агенција во Скопје и е, пример, има неверојатна енергија и конкретно план, визија, како да го помогни тоа. Меѓутоа, не од комерцијални побуди, ни обезбеди спонзорство, спонзор кој што ќе останете анонимен. Што ќе правиме со тоа спонзорство, не знам. Ќе го продаиме продуктот и сите пари ќе ги донираме во Мовембр. Кај ќе го продаиме? Во локал во Скопје, кој што пробоно ни го даваат, ради што е целата, сите влегвиме да, само со позитивна енергија. Значи, никаква, да, да. Глупост се осекам кога кажам позитивна енергија на телевизија. Ама добро тоа е. Саше Фактор Икс. Многу мора позитивно тука да се пристапи. Али со лична... Тоа, да. Па да, и супер е кога ќе видиш дека се формират група на луѓе на кои што ги заинтересирвит целата кампања. Драго ми е кога ќе видам човек на улица со бркој што нема пред побркој, знам дека видел, прочитал, станал се се нареден чекоре конкретно, уште по конкретно нешто да прави. Не знам, ќе организираме, имаме институции, болници кои што ни сами се јавиле и се нудат за се нудат, да, и ќе има некои бесплатни прегледи ќе се организираат и така натака. Али, ето, преклани било најслабо, лани било да. Малку подобро, годинава најдобро до сега, до година сум сигурен дека, не знам, за Мовембер ќе знаат сите оние кои што сега во моментов седат дома и си викаат, шо му е нова и бе, бркој пуштат, им изборвит за некаква позитивна енергија и за рак на простата и како е фино секој да ја проверит да. Простата. Во секој случај, добро. Што си таму и добро е што ете и ние, па, може би, малко ми ги да придонесовме за така, за абсолютно, промоција. Абсолютно, абсолютно. Види, нема да. Таму, сите сме сите сме таму и сега си и ти таму и некој кој што утре ќе остане мустек е таму. Инаку, ево, за оние кои што баш не знаат на интернет, може да се отворат да ја видат целата приказна, така. Али поентата е дека во 1. ноември почви со пуштање брк. Јас малку си го модифицирав тоа, бидејќи за мене не е настан да пуштам брк, бидејќи цело време имам брк, јас се избричав само брадата, мустаките ги остави. Да. И идејата е да шокираш или да збуниш. И стварно не. Да дури... поставиш прашање зошто да, имаш зошто имаш брк, зошто ти е беџот или така. Не знам. Да, значи тоа. Што си ишиш да се... келјав? Боби, имаш ли хоби? Виш колку баво. Да. Значи кој е твој милено хоби или ги има повеќе? Гледам, пееш, свириш ли нешто? Освен тоа што те интересира спорт, тенис, играш ли тенис или нешто така? Трчаш, пливаш, шопаш? Како и секој охриганец, не сум многу по пливањето, туку повеќе сакам плажава да ја гледам од малце подалеку. Хоби, значи непрофесионално. Повеќе сакаш да пиеш пиво на плажа или така? Абсолютно, абсолутно. Признај ми сам до крај. Непрофесионално се бавам со пеење по
кафичи и по свадби, кој ќе ми дојди. Да. Добро пееш? Свирам, па не знам. Свирам пијано. Гитара знам колку за женска. Така, до... Нели? Три акорди, па работи. Биди креативен. Знаеш, тука ја покажам креативноста. Друго хоби од типот, не знам, сакам долги прошетки по редо. Не сакам. Не сакам да се качувам по планини. Не ми е предизвик да одам на Монт Еверест. Поубаво ми е да седнам во кафана и да се напиеме по една ракија и салата и да си разговараме. Така. Вака. Хоби ми е да размислувам. Хоби ми е да си се дружам со луѓето што си ги сакам, затоа што имат уба енергија. Хоби ми е да пишам, пошто професија ми е архитектурата. Тоа е тоа, не знам, ништо спектакуларно. Тенис, да, првиот пат ракет ко фатив, ке си ја пукнев аркадата за малце. Сватив дека не е баш за мене, али да. Потренирав некое време. Знаеш, како и секој дете кој што се истражби сега дека така, да играш футбол, играш кошарка, карате, нормално. Аха, да, нормално, да. Тенис. Само сега сум во години кај што драго ми е што Македонија освои четврто место на претходното европско првенство, али ако како малку ќе гледав филм со нинџи и после се обликував како нинџа, татко ми раскажа некоја приказна дека после гледањето првпат на Бетмен ме начел на тераса. Не сум суицидален, не верувам дека сум бил на 6-7 години, али од предосторожност ја сменивме терасата и стадовме да елоксира на алуминиум, што е сигурно. Дури дојд, никош не се знае кога може да гарам, дури дојди со рака да ја фаќат кваката да ја отворат од пенџерава, ќе подпорасните. Ќе разбери дека не знае верите. Да. Дека не е Бетмен истинскиот. Еве што убаво ме насмеа. Да се здрави. Баш ми е драго. Јас надам. Кликни лайк. Да, лайк. Овај за крај. Бидејќи нашата емисија. За крај на нашата прва заедничка. Прва заедничка емисија. Не знам кој ми е гостин во наредната. Ако дозвола да оди цел овој разговор, мислам може да ќе го поделиме на два, на три дела. Колку баш, јас немам ни представа колку време разговараме. Не знам. Уште сме ноември, мислам. Да не е само нова година, знаеш, да не ден фатит. Ќе ни каже, да. Сакав да ти кажам дека оваа емисија меѓу другото, значи се однесува, има прилози и за здрав живот и за здрава исхрана, значи тоа ние ќе го промовираме. Колку боби, ајде, здраво живе, здраво се храни. Не спортуваш многу, но драго жираш, значи повеќе во животот. Драго ми е дека тематиката дека спиритус мовенс на нов ден е здравиот живот. Убаво е рейзинг awareness да правите за здрав живот. Јас не живеам многу здраво. Не спијам предолго, да излегувам, слушам рок н рол. Пијам пиво и така натака, да, јадам ајвар. Не сум огромен фан на џогинг нити на пливање било што, меѓутоа сакам спорт да се разбериме. Да. Не сум против спортот. Али генерално тенденцијата не е дека ето се дека е прикладно да се каже во ваква емисија, ама сакам да поведам сметка повеќе и за тој дел, тоа веројатно знаеш идат со годините. Да, да, идат со годините. Али прво простата, рак на тестиси, то да средиме, па после, мислам, не дај Боже да средиме, него. Питно е дека се чувствуваш здрав, така? Ма, апсолутно се чувствувам. Да, додека можеш да јадеш мрсно, ке јадеш, додека не ти кажат. Ма, зашто да не можам да јадам мрсно? Се осекам скроз здрав и сакам да останам таков и затоа е добро ето. Да. Да постојат вакви емисии или кампањи како Мовембар или како... Да, не знам, било шо шо... Ето, на некој начин го подобруват квалитетот на живење. На живењето, апсолутно. За крај, предпоставам дека имаш повеќе, меѓутоа еден омилен, ете, твит, статус, Facebook. Јас не можев да се одлучам, јас ги читав, верувај ми, значи, читав се смеев. И ова и да го кажам, она, јас наистина... Значи, не знам, последно се смеев на Мик Свети Николи и на Мик Джегер, мислам. Ама тоа ти веројатно по-добро ги кажеш од мене. Разликата меѓу Македонија и Англија, да, тие го имат Мик Джегер, ние Мик Свети Николи. И, например, така ќе се смееш и сликаш како му текна на човекот. Епа, сега ќе ти кажам, ако те интересират баш како текве тие работи. Да.
не знам, ги слушаш Стоунси, точка 1, или ги гледаш на телевизија Стоунси, точка 2, зошто Стоунси никој пат нема да дојде во Македонија, точка 3, јасно ти е зошто е тоа така, точка 4, реално, да, тие англезите имат Мик Джегер, ние имаме Мик Светини. Културолошка е разликата. Да. Ето, не знам, лесно ми да тие, да, тие мисли, лесно. Не седам нас да... Нас ми е лесно да се посмееме, добро. Малко, мислам, сега секој со своја леснотија некоја. Да. Нема тука многу мудрување, сега да седам, што нешто паметно да да напишам. Само ти доаѓа и да. Тоа е тем. А, омилен, молим те, немам... Да. И тешко е се, мислам јас да си одберам. Добро, кажи ми кој што ќе ти текне прво сега. За Мик Свети николе не се важи, јас ти го кажав, така да. Ти ми го кажа. Тој не се раѓа. Не знам, некој што најмногу допрел веројатно до луѓе. Веројатно. Околу 5000 лајка имаше една објава моја со па која беа немирите, депачки, македонци, албанци, аха, протестирање пред влади, глупости. И тоа беше онака во 3 секунди напишано, пуштете ме да живеам, општо обраќање. Да. До сите, да. И малу вулгарно, ама некој пат ето мора ти така, емоционално. Да. И веројатно затоа што било емоционално и во таков момент. Толку. Да, било допрело до многу луѓе, стварно не дека е мое, ама Не. Тогаш пример, ето, како се осеќаш кога имаш нови пријателства и следочи, не знам колку илјади накачив тогаш, бидејќи самиот само да таква објава имаше. Сепак имало некој престрт, така, значи некој нормално, момент кога пораснала таа цифра. Види, јас не знам, не сум се трудел да одам по телевизија или во емисии или по радија или постери мој да качам низград. Нормално е да имат моменти. Кај што кога сум работел со филе во топки, сум правил прилози, видео колумни, почнале нагло ме додаваат помлади деца кои што гледаат фудбал. Не знам, сум почнал да пишам во Офнет, почнала да сум станал интересен за онаја група која што го читат Офнет, а немат Facebook на пример. Да. Така. Не знам, Кики Ивановска да. Кренала лист Здраво Боби, да. Почнале да ми додавеат луѓе кои што не знам, ја сакат Кики Ивановска, кои што би ме скршиле од чотек. Апсолутно, ама и кои што сакат понатака да видат што ќе се случува да, со Кики и Здраво Боби. Се одвиват. Значи, тоа е многу битно. И тоа би сакал тоа да остане тајна. Па добре, ќе го задржиме како тајна. Да, да, да. Посакувам Сена и Бабов, ќе продолжам да сум во тие твои фоловери и ќе те пратам, а ти немој да престануваш да пишуваш, не би. Те молам. Обеќавам. Име на сите оние твои 20.000 обеќавам. И кои се следбеници. Нема да престанам со пишење и е така. Ќе легнувам редовно. Да ви дам здрав живот. Да. Ти благодарам. И сакам родителите. Фала ви вас фала. И ето не знам како се вика, поздрав за целата публика, лайк за лайк. За целата публика. Поздрав за сите гледачи. Почитувани наши драги гледачи, тоа беше разговорот со Богдан Илиевски, Боби, или како што милувате вие да го викате, Бетмен Велит. Тука го завршуваме нашиот разговор и останете со нас, ќе се вратиме повторно. Екипата на телевизија ТВМ престојуваше во прекрасните сместувачки капацитети на групацијата Bulgarian Holidays во Банско. Па сега сите заедно ве поканувам да уживаме во репортажата која што ви ја подготвивме. Скијање или голф? Зошто да не и двете? Единствена можност која ви ја нуди групацијата Bulgarian Holidays. Да играте голф во лето, да скијате во зима и да се релаксирате во спа центрите во сите годишни времиња. Луксузот кој го нудат хотелите на Bulgarian Holidays, Катерино Спа, Разлог и Мега Ресорт од Пирин Голф и Кантри Клуб содржи спа центри, отворени и затворени базени со термална вода, лакониум, фитнес сала, тениски игралишта, голф терени, кугланје, билјард и уште многу други анимации за гостите.
За љубителите на зимските спортови на располагање име модерна ски опрема и 70 км скијачки патеки, до кои брзо и лесно може да се стигне со новоизградената жичарница во должина од 25 км. Ако не наварне доволно снег, тогаш стазите се покриваат со вештачки снег кој се прави со помош на 160 специјални топови за таа намена. Сите овие можности кои им се нудат на туристите го прават Банско најголем планински, спа, голф и ски центар на Балканот. Мега ресортот Пирин Голф и Кантри Клуб представува мало градче со идилична локација во преградките на трите планински масиви Рила, Пирин и Родопите. Има многу ресторани, шеталиште, трговски центар, брендирани продавници, галерии, три вештачки езера. Во склоп на ресортот, освен хотелот Пирин Голф, кој е екстра луксузен со 5 звезди, има и голем број на студија и апартмани од различна категорија, достапни за сечи џеп, како и вили за изнајмување и продажба. Интересно е што сите овие сместувачки капацитети се изградени од дрво и камен, со што се зачувува традицијата на старата архитектура. Страстните голфери можат да ги покажат своите вештини на најголемиот голф терен на Балканот. Секоја недела се организираат голф турнири. Имаат 350 членови, а веќе се формирани и два голф клуба од Македонија, еден од Охрид и еден од Битола, не информира Андреј Глушков, менаџер на прошоп на хотел Пирин Голф. И најмладите можат да уживаат во убавините и предностите кои ги нуди играта голф. Имаме специјални пакети за деца и во текот на летниот распуст. Секоја недела организираме меѓународни детски кампови на кои децата можат да почнат да се занимаваат со голф или да ја усовршуваат својата игра. Или да подобрават својата игра. Успешноста на групацијата Bulgaria Holidays е резултат на првокласната услуга која нудат, како и нивната стратегија, хотелските капацитети да бидат исполнети не само во зимскиот период, туку и во текот на целата година. Најбројни се гостите од Русија, Грција, Романија и Англија, а последниве години, поради пристапните цени, расте бројот на туристи и од Македонија, вели Петар Захов, менеджер на хотелот Пирин Голф. Bulgaria Holidays годишно обслужува околу 30. Bulgaria Holidays годишно ги посетуваат околу 30 до 40 илјади гости во сите објекти со кои стопанисуваме. Надвор од сезоната, кога всушност е и најдоброто време за одмор, имаме многу големи попусти достапни за секоја категорија на гости. Туристичката агенција Elida Tours веќе 15 години ги промовира хотелите на групацијата Bulgaria Holidays. Елида Битрак, собственик на агенцијата, вели дека пред се нудат квалитет, а понудата е достапна за сечи џеп. Нашите клиенти најнапред се одлучуваат, затоа што е квалитетот на високо ниво. Цените се приступачни за македонскиот пазар, услугата е на многу високо ниво. Сето тоа што е понудено е со врвен квалитет и мислам дека тоа е една од главните причини. Групацијата Bulgaria Holidays е пример за успешен туризам не само на Балканот, туку и пошироко. Не е доволно само да се има природен потенцијал, туку истиот треба максимално да се искористи и соодветно да се понуди на светскиот туристички пазар. Елитните хотели на Bulgaria Holidays, Катерино Спа, Пирин Голф и Разлог, на гостите им нудат луксус, квалитетна услуга, вкусна традиционална храна, пристапни цени, односно идеални услови за незаборавен одмор и рекреација во текот на целата година.
Културно-информативниот центар Култура 365 е информативен центар, затоа што дава информации на туристите кои го посетуваат нашиот град, а е културен затоа што организира настани од областта на културата, како промоции на книги, изложби, литературни средби, литературни читања. Инаку, нивното мото е култура за сите, секој ден, па оттаму она 365 во нивното име. Во соработка со нив, Минути за култура ќе има и секој вторник во нов ден. Културно-информативниот центар Култура 365 со подарок книга ги мотивираше охригани да читаат повеќе. Изминатава недела тие организира акцијата на Словена како недела на книгата, во која на секој нивни посетител му подаруваа по една книга. Во оваа акција посетителите на подарок го добиваа романот на охридскиот писател Мишо Јузмески. Премин во маглата, роман кој веќе го доживеа своето второ издание во земјава, а е преведувано и на други јазици. Книга подарок читателите добиваа и со испраќање на личните податоци на имејл адресата на Културно-информативниот центар itvo@tihome.mk. Култура 365 е активна преку целата година. Затоа е името Култура 365, значи колку што имаме денови во годината, 365, толку денови треба да бидеме и вклучени во културниот живот на градов. Ние сме дел од културниот живот на градот и сепак нудиме настани секоја недела, нудиме настани од областта на културата. Така имавме минатата недела, значи имавме представување на ликот и делото на Ванчо Николески, пред тоа имавме изложба, па пред тоа уште една изложба. Значи преку целиот период низ годината сме ангажирани и нудиме културни настани, сепак за да го подигнеме нивото, да подпомогнеме да го подигнеме нивото на културен живот во градов. Размоска смета дека што се однесува до читањето на книги, на охријани им треба некој вид на поттик за да посегнат по нешто да прочитаат. Вели дека токму тоа е целта поради која постои Култура 365, да ги донесе луѓето во непосреден допир со културата. Инаку акцијата недела на книгата траеше од 25 ноември па се до 1 декември, во периодот од 9 до 15 часот, кога е отворен Културно-информативниот центар. Во неа беа доделени околу 100 книги на посетителите на Култура 365, како и на оние кои го контактирале центарот на нивната имејл адреса. Со прилогот од Култура 365 го завршуваме првото издание на емисијата Нов ден. Се надевам дека ви се допадна и ја користам оваа прилика да ги поздравам, исто така да им заблагодарам на нашите драги пријатели од студиото Арс Нова, затоа што неслучајно изгледаме убаво, нели кога се тие со нас, немаме никаков проблем за тоа. И се разбира да ви заблагодарам за вниманието и да ве поканам повторно да бидеме заедно за 7 дена, поточно следниот вторник во истиот овој термин. Емисијата ја завршуваме со една, се надевам и вам, интересна нумера од годинешниот Охридски хорски фестивал. На сцената ќе ги видите четворицата момци кои што беа дојдени од Љубљана, Словенија, и се нарекуваат Мале Малице, се представија навистина со една интересна обработка на многу познатата тема мотори. Ви благодарам уште еднаш, имајте пријатна вечер со нашата програма. Oh,
Mortarin, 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 la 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 la.